Шо се не можеш да извидиш на свадби, човече? Многу среќа да ви е. Можеш да сретнеш два типа на младоженци. Првиот тип: неќам јас да правам, бе, класична свадба, да има джез музика, класика, до староградска макси. И после тоа ќе го видиш. Вториот тип на младоженец: јас сакам, брат, да правам традиционално. Леле, Ивана, колку уба невеста. Ќе си замини од малата. Комшивките си мислат дека ова е све за љубов. Кога се зема невестата, има традиционални, стандардни муабети. Ние дојдовме невеста да земаме. Сватоите: а, ние така невеста не даваме. Колку плаќаш? Па еве стотка. Дај, појќе не ја даваме. Најемотивната песна на свадба. После одиш кај матичарот. Стапуваат во брак брачните другари. Се раздели од мајка си, од татко си, ќе оди кај жена си, рабинот Божји. И стандард муабети. Ајде со среќа, брат. Кумот да ја заигра невестата. Зетот да ја заигра невестата. Невестата да се разигра. Дедот. Бабата. Свекорот, деверот и останатите гости. Сите да се разиграт. Кулминација. А сега ќе се сечи тортата. Пам, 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 пам. Невестата ќе го фрла букетот. Еден, два. После кога ќе настани хаос, можеш да видиш неколку типови на машко играње. Е, со тупањци. Втората варијанта, шлукање. Комбинација од овие. Можеш да видиш секогаш некое досадно мало. Дома сака! После некое време можеш да видиш од музичарите дека скручено му е. Секогаш има еден весел од музиканти. Ќе ги видиш кога ќе се испијанат сватови. Чедо мое, чедо твое се засакале.